до Боби, проблем. Како да га сопру, како да го сачувам косу, види, пада. Овој воло и 100 крпе да донесе, овој проклетио, ништо не бива, а и овај дошла те. Што се затнаја, бе, полока, туј сам, еј. А што, ја ќорав сам, па видов дека си туј, зашто си? Зашто сам? Ништо не сам, него ќалу или нешто. Што пиеш, бе? Чај. Еј, чај. Чај, бе? Кам да помириш? Еј, дук ни еден. Откад тако е? Откако овај будала ми забрани да пијам на радно место и ја отиде код доктора, рецепта чај. И он вика, еве. Стај на мене, ај. И ја не сам добар, ти спомна ги доктори, шта ти кажам. А што ти? Што не ми е, бе, брат? Гледај ме, брат, дали су године, што ли е проблем, појма немам. Види, бе, брат, види, види. Гледај. Коса ми пада, бе, брат. Од љубов. Ево, па, само на мајтап ти е тебе работа. Дај, бе, кажи некое решење, мора да имаш ти некое решење. Ја да ти кажам решење, кој доктор идеш, ќе дојдеш прво куде мене, бе, јас сам доктор. Е, па, ај, бе, кажи ми, еве, како да га сопру, како да го сачувам косу, види, пада ми, брат. Многу лако, бе. Е, како лако, бе? Елегантно. И што со овој? Ти го сачуваш. О, дај да испију да ме дотепа. Иха, одрае се селенско кожу, колку видоја. Ма кој се одрае, бие сам си у турску косичка, кла, пресадена, види лепота. Него дај од тој што пиеш, поши, пошто ми дава на мене, ајде. А, усладија ти се чај? Е, не да ми се усладија, леле, леле. Абе, гледам ти се мислу. Ама од веѓе не со ти зимале, бе? Е, па од веѓе можда не су, ама кад ќе ти дојдат гузица у главу, нели? Лепота суа. Е, бар ти си го решија работу. Е, шо сак ти имаш проблем? Па, пет дена се бавам, бе. Трчи по овога доктора, трчи по онога доктора. Еден тражи бомбонјеру, друг некој плави пликоа. Боже, ја у суд работу. Ја ги викам, абе, луѓи, ви си зборите алкохол штетен, сви вискиња тражите, бе. А, ту ти е грешка. Ти трчиш по доктори, а треба по докторке. А знаеш ли како ќе го познаеш кој е докторка? Не. Е, сак Чичо Бобче да ти каже на тебе. Значи, прва што ти наидуе докторка, они су, нели, у други мантили. И како да те прими, да го изнервираш? Бесени тие. А, тако, и како да го изнервираш? Викаш, сестро, извини да те прашам нешто. Знаеш ли што следуе? Не. Па не сам јас сестра, јас сам докторка. Ту те чека. Та, кој ли го фати? Е. Ама, брат, тебе агроном ти се е паднаја. Зашто? Погледни се во огледало. Е, животе, животе. Ти и оној вол, ако не сте најредовни во овој кафану, те. Страшно, бе. Он ти е газда. А, косичко си го прави? Е, сега. Остај го ти моју косу, каква ми е, таква ми е, небитна ми е. Него ти што ти е, што збориш сам со себе, како Боже ме опрости. Абе, брат, не можу да дојду на ред слободни денови да земам. Заебава ме како сака. Пола сат паузу за едење не може го искористу. Еду на рате како у кредит у банку да плаќам. Оној ден ми се погоди. Слободен ден. Да дели ти оној вол слободен ден? Ќути. На грешко апчиња е бија 100%, брат. Милион посто. И иду со жена на кеј. И? Да оди да те изведу, ако ништо друго. Одимо, разминуемо се доктор, гледам они здраво, не викав. Кој доктор, бе, брат? Гинеколог, бе. Њуе. Да, бе. И? Ја го гледам и викам, нели се познавате? И она на мене ни две, ни три. Па што мислиш ти, он по лице ме мене познава? Абе, брат, срамота за мушки род, још ме еде душа, еј, још! Абе, гинеколог, како гинеколог, остај. И ја беше. Куде гинеколог? Не, бе, брат. Куде уролога беше ја. Остај ти гинеколог. О, мене од слушање почна ме пече. Слушај, бе, слушај. Ти уролог. Мое детенце, младо детенце, добро докторче, ама има проблем. Каков бе проблем има? Малце доткаво. И вика, зима ги резултати, вика, Бобче, не е добра работа. Ја викам, што е проблем, доктор? Простата, Малце тестеритни и ја викам, добро бе, докторе, што е тоа? И вика, па, како да ти објаснам, ке мочаш како јас што збор. Ало, Боби. Бобче! Мамо, не остави ме 5 минути, мамо. Која мајка ти? Еј, не си дома? А? Што, а? А, синоќ сам, синоќ сам. Пола кафа е, попио е. Е! Компас понесе ли га од дома? Ај, какав компас, јас сам најсреќен човек на свет сам ја. Е, ало, татко по шести пут, ало. Мајстор, мајстор. Мајсторе, ја колку видов ти не умееш да га вадиш. Ти многу знаеш да збориш. Него чекај да видам ја. Значи, на, исто му кажала гинеколошката е на жена. Што го е бе кажала? Е, што е кажала? Ај, затвори го, не ме нервирај. Вика, знаеш, овој ти е шеста трудноќа, па ти и ти пиеш, а? Па сакат да не сам. Ке те види оној во бе, ало. И вика, куде стигнамо, куде гинеколошко? И вика, знаеш што, шеста трудноќа ти е, вика, оној твој муж, вика, дали користи некој заштита и знаеш што му кажала жена ми? Не. Моја, еј, моја жена, паметна жена. Вика, докторке, па не сум си пажлив, вика, ко мужа. Видиш ли колку ме уздизала на мене? А. Не се секирај, бе, брат. Жене су ти како авто у сообраќај. А? Ти пазиш, ама друг не. Што кажа? Ништо, ништо. Кажи ми што ќе пиеш. Па дај, ше, ти, ој. Ој, ој, да. Ете. А не ми кажа мушко или женско е? Мајстор, мушко, мушко. Е, мушко носи жена. А ја цел живот женско сам. Па можда и не е твое. Е? О, за што смо денеска? За ништо не сам. Како бе за ништо? За ништо не сам, ама управо си вие. Ајде, да го ти кажам. За кој ден само да ми кажеш? Не се сеќам кој ден беше, прави му га муабет. Дека жена, овај, последња ме извара. И дете не е мое. Па добро, бе, момче, не ти е прв пут. Ај, спасие си се од муке, еј. Што сам себе спасио од муке? Абе, оној ден глта 5 денара, оној моето. Твоето? Да, бе, трчу по доктори, едни врата, други врата, ваѓа не доктора, викам, абе, 5 денара глтна, бе, докторе. И? Ништо, бе, вика, овие наши политичари 5 милиона, вика, и изедесува, вика, ти па, вика, за 5 денара. Ка, бе? Абе, оно кога дојде до операција, не е добра работа. Ја пред некој ден беше на доктора за операција. И? Прашуј га, докторе, викам, бе, докторе, викам, колку пари операција? Знаеш што ми кажа? Не. 500 евра. Што бе 500 евра? 500 евра, викам, докторе, 500 евра за едно онесвестување. Знаеш што? Не. Момче, не плаќаш ти за онесвестување, плаќаш да те освестиме. Ау. И ту е голем проблем. Али имамо проблем? Проблем? Пробуј го оној мој пред да се расправљамо, да се скарамо, да не кажа да се разделимо. И? Викам му, амори, бега сам ја денеска куде доктора. И доктор ми е кажаја и уште 12 сата животи. Бе. И ти ептен сакаш да го заебеш? Е, и викам, женче, вечер, знаеш што, 12 сата, не те остављам, има, знаеш што да те направам. Колку ли се израдувала? А, израдувала се. Знаеш што ми вика? Не. Е, сега ќе ти кажам. Вика, не може. Што бе? А, не може. Вика, ја јутре ќе иду на работа, треба да станујам, а ти нема да станеш. Боби, проблем. Многу убаво, знаеш ли како глупо да скаче, брат?